Да, на своите позиции за да подготвиме нешто вкусно и да бидете и вие среќни, ние задоволни и сите на крај да останеме расположени и понатаму. Нашите асистентки нетрпеливо очекуваат да дојдат, да видат што ќе се случува во своите тимови, па најпрво да го формираме тимот на пиперките кај шеф Бобан, ќе ја поканиме неговата денешна асистентка госпоѓа Марина. Добар ден, добро ни дојдовте. Живо, мадам, добро дојдовте, повелете кај шеф Бобан. Господја Марина, добре дојдовте во Брза кујна, одлично изгледате, повелете, оставете си тука торбичката. Секогаш тип-топ средена Марина, расположена, верувам и без трема, но манатирски локум, добре дојден. О, благодарам, ова малку шеќер да не се качи. Со сладко да ве пречекаме, господја, малку. Чоколадо и портокал. Сладко јади, сладко збори, сладко готви. Така, сладко ќе готвиме денес. Ајде да видиме што сладко ние денеска ќе подготвиме. Па така. За сладкото бананчиња земам. Оф, две бананчиња. Ја обожавам бананите, И многу јас ги сакам сакам. банани. И јас бананчиња две. Да. Многу убаво. Да видиме. Со пишкоти. Пишкоти, оф. Да. Одлично. Сега нешто за Њоки. њоки за главно јадење. Колбавчиња. Дали овие се убави зачинети веќе. Имаме тука и оривче на И кристал. најмногу обожавам риба. Риба. О, морска риба. Одлично, господјо. Еј, многу убави намирници сте ми донеле, господјо. Знаете како ви гамаш мем? Ти што сакаш си готвиш? Ме прашува веднаш, знаеш да правиш суфле? Шогам, знам. Па зошто не правиш? Па зашто не го јадам многу. Ајде сега да видиме дали ќе јадете тоа што шеф Боби ќе подготви. Убаво парче свежа морска риба. Сутлеш рековте? Да. Да? Имаме ориз ние Почнам да го јадам јас, почнам да... Денеска сутлеш нема да подготвувам. Не, денеска банани. Банани, тирамису. Нешто тирамису, Ајде да видиме. За предјадење ќе направиме од њоките. Најпрво ќе пропршиме кромиче младо, ситно сецкано. Ќе додадеме малку блитва внатре исто ситно сецкана. Колбавчињата на крупчиња ќе ги сецкаме, ќе ги пропршиме заедно со блитвата и со кромичето. Потоа ќе додадеме внатре малку крем за готвење и ќе додадеме малку доматен сос. Ќе направиме нова комбинација, нешто налик на милањезе. Ќе ги додадеме њоките внатре и ќе ги динстаме во самиот сос. Убаво да попримат од зачините, поради тоа што не им треба многу време на подготовка, 2 минути, тие се веќе готови. И до вас си добива многу убав вкус. Ете така, за колбасот е веќе зачинет, убав скараџиски колбас, тоа ќе биде супер. За предјадење, за главно јадење, оривче. Јас, господјо, предлагам да направиме тава со ориз и со морска риба. Дали сте подготвувале нешто до сега? Да. Јас предлагам такво нешто. Ако имате вие некоја желба, кажете ми. Не, супер. Ќе направиме вака. Ќе исчистам морската риба, убаво ќе исечам на кременадли и претходно ќе пропршиме кромит ориз, ќе додадеме малку црвен пипер внатре да имаме малце така поубав вкус. Мешан зачинеленка и кременадлички да ќе ги наредиме одозго. Во режно нека се запечи, ќе имаме одлично главно јадење за денеска. Малку да смениме да не е она како вообичаено што го правиме рибата, ја правиме нели на скара или пржена, па прилогот ни е ориз со морковче, со грашаче и така. Банани. Ќе ги спасираме бананите. Ќе изматиме сладка павлака, ќе додадеме малку рум внатре, ќе додадеме ситно сецкана мента свежа, внатре ќе направиме еден убав крем, каде што ќе ги сфилуваме овие пишкоти. Пишкотите ќе ги натопиме пред да почнеме да ги филуваме, ќе ги натопиме со млеко и какао. За да ни омекнат, за да не ни бидат цврсти, за кога ќе ги дегустираме ќе почне да паѓа кремот. Мислам дека се каже. Нормално. А сигурно сум дека знаат дека 20 минути имаат сето тоа да го реализираат. Па ајде да ги видиме денес тимот на пиперките составени од шеф Бобан и неговата денешна асистентка Марина. Марина е денес секако во друштво на една нејзина долгогодишна пријателка со која што ќе сготват нешто ново различните тимови. Ќе видиме на крај како сето тоа ќе изгледа. Сега да го запознаеме тимот на доматите покрај шеф Никола. Ја поканувам госпоѓа Сава. Добре ни дојдовте, Сава. Добро ве најдовме. Здраво. Баш ми е драго што сте тука. Поздравете се со пиперките. Ајде, со пиперките да се поздравиме. Добро ве најдов, пријателката. Здраво. Мило ме што денеска и благодарам што ме покани. Ајде. Живо, мадам, добро дојдовте во Брза кујна, оставете се тука торбичката.
Сава, тука има настирски локум да ве. Прво со локумче. Да, како Малку енергија. Малку енергија со сладко да си почнеме така да ни тера работата. Така, фала, благодарам. Шеф Никола абстинира малку. Но јас ке си Има време, краток е месец од љачка, го одбрав. Го одбра, тактички го одбра. Ајде сега да видиме што на мирници ни спазари, само дайте ми го тоа мене. Благодарам, ајде. Едно пастрмче. Опа, тоа е многу свежа пастрмка. Многу го сакам. Модар патлиџа. Модар патлиџа. Потоа што имаме тестенини, имаме перфето, супер, Да, имаме тиква. Тиква, ајде. Да се заблажиме, колачиња. Имаме чајни колачиња некои. Така, имаме Што, пилешка? пилешка прса. Пилешко голд филе. Може ова ке мене? Може. Ви кажавте сакате пастрмка, Сакам, да. Како ја подготвувате најчесто? А така, претежно печена на скара. Печено, Со добро. лукче, со макдоновче, така, наједноставно. Па и тоа не е баш така едноставно. За некој добро. едноставно е да ја испечат само. Да ми ја донесат печена. Ај вака ќе направиме. Убава идеја ми дадовте. Ќе отвориме ова пастрмката, ќе ја ставиме на скара да не се испече. Така. И ќе направиме еден убав сос од коцки модар патлиџан пропржени. Може. Ќе ставиме внатре малце поише лукче и макдонос, ќе додадеме масло за јадење, ќе додадеме сок од лимон и на крајот кога ќе биде печена пастрмка, убаво ќе ја полиеме додека е топла за да Може. поприми од сите тие зачини. Ќе имаме одлично главно јадење. Другиот дел од модриот патлиџан ќе го потребиме за тестенините. Немаме избор голем или пак да направиме да го оставиме модриот патлиџан, да направиме полнет модар патлиџан со една смеса од може да ставиме и тиква Може и внатре, тиква да рендана. ставиме, може и од ова да ставиме. Така, од саламчето ќе ставиме јајце внатре, кашкаво ќе го наполниме во редна. А остатокот од пилешкото да го потребиме за еден убав сос за тестенините. Може. Така ќе направиме таква комбинација. Сега тиквата малце ќе ми прави проблем тука. Што да направиме со тиквата? Тиквата. Тиквата и онака си е убава. Ако е блага, Тиквата, не да. треба многу. Ако не е благичка, може малку мед и Сме ја оревчиња. попечеле, сме. Знаеш што сакам да направам? Сакам да направам еден пудинг од тиква. Може. Со тоа што да изрендаме тиквата, да ја ставиме во вода да се вари со малку шеќер, од кога убаво ќе омекне тиквата, ќе ги додадеме овие чајни колачиња внатре, седо тоа убаво ќе го изблендираме и ќе продолжиме да се вари додека не добиеме убава густа смеса. Така. Потоа тој пудинг од тиква ќе го сервираме во едни убави чаши со малку зрнца чоколада, малку семки, суво грузе, ќе биде одлична комбинација. Па ете не дојде идеја. Тоа е тоа. Идејата така лесно и едноставно им дојде, но ајде да видиме дали лесно и едноставно во 20 минути сето ова ќе го подготват денес тимот на доматите, шеф Никола и неговата асистентка Сава. И двата тима веќе се на своите позиции, подготвени да стартуваат. Означуваме старт. 3, 2, 1 и почнуваме. Ајде. Пола банана да оставиме за декорација за одозгора, така малце. Да ни биде интересно. Ако ви треба ноже, еве ноже. Ајде, Марина. Инаку, Марина, не е прв пат, да кажеме, во брза кујна, си сака во период да ни дојде. Така е. Така веќе ве познаваме, доста сте активна на музичко поле. Така. Тоа е ваша пасија, нели? Да, во овие да, денови сега во обожавам јас. периодот од животот. Колку време сте во хорот Вања Лазарова? 15 години сум во Вања Лазарова, пред тоа бев во Владо Тасевски, како млада игра во Коста Абрашевиќ, во училиште, со фолклор. Така да ви кажам, пауза Да правев. запееме денеска. Може би све да направиме. Браво, господине. Пауза направив само додека децата ми расте, а после 50 години кога направив, немаш ми реков, ја отидов и во играње и во пеење. Така ви е убаво, така ми си исполне денот, внучето си го чувам. Од малата керка, 3 годинки сега ќе прави Димитри, убав на баба. Го поздравува баба, го бакнува. Димитри сега ете гледа, баба е тука со А нас. средниот внук запше да направи 18 години. Ете, полнолетство, среќно нека му му е. баба го поздравува. Да, убаво е полнолетство кога ќе дочекате за Така внуците. е. А најголемиот внук сега за некој месец ќе направи 21 година. И јас сум со тројца внуци и баба многу машки? ги поздравува. Се машки ми Браво, се, нека се живи и здрави. Да се живи, здрави само. Да. Баба одлично изгледа, инаку денеска сте во друштво, половина ќе оставите, Да. на вашата долгогодишна фризерка и пријател. Да, таа ми е долгогодишна фризерка, веќе 25 години. Јас нон-стоп одам кај нејзе, значи многу убаво се дружиме и патуваме заедно.
денес во брза кујна. И денес во брза кујна, така да имаше мерак да учествува и еве да ја исполнам желбата, затоа што она стално моите жели ги исполнува, сакам вака да ме фарбаш, сакам вака да ме исчешлаш. Одлично, супер, ќе ја запознаме и Сава. Вие тука сега пасирате бананата. Шеф Боби, откако Караджицки отколува на ситни крупчиња во едната таба, со блитва, а во другата таба имаме суп домат. Суп домат и младо крумиче. Крумич само ќе земам малку са не извини. А еве шеф Никола како ја подготвила скарата за рибата, која што интересно Значи, ставим изчистена. масло, много премачка убаво со хартија, да нема остатоци купчиња за еден, и ставим сол на самата скара. Значи, солта ќе се залепи на рибата, а воедно и ако имаме скара проблематична или тава, која што ни лепи, во случај ваков нема да имаме никаков проблем. Ете го решението, ако ви лепи скарата или тавата, малку масло и сол. Ќе се среди се. Ќе се среди. Сава, вие сте имале желба да дојдете во брза кујна? Јас имав желба така покрај Марина, покрај други пријателки што имаат дојдено. И некој кај вас во салон, додека работи по телевизорот, е постојано вклучена телевизија Сител. Да, може да ги прашате муштериките, све е на Сител телевизија. Никогаш и брза кујна гледате. Добро, што коментирате ве муштериките за она што се случува кај нас? Да. Почнете рендајте ми тоа, ве молам. Одма. Да. Ајде, доволно ми е тоа тиква. Што велат муштериките додека Што велат супер, ги интересира само дали навистина се готви за 20 минути, јас сакам ќе одам и ќе ви кажам. Така, знаев може. дека не верува. Денеска ќе видите, а вие Јас им лично кажам. верувате? Па верувам, затоа што имам сопруг кувар, готвач. Браво. Ги поздравува Боби и Никола. Благодариме, благодариме. Значи дома тој е главен за готвење, додека вие ги Тоа е, следувате сега во пошто е кујната? пензионер, работата е негова во кујна. Супер, одлично. Поздрав до господинот, како се вика? Митре. Ете, господинот Митре, сигурно многу го познаваат низ годините како готвач. Па го познаваат. Да. Така. Друг кого ќе поздравиме? Па ќе поздравиме, имам 2 ќерки, имам 2 зетовци, 3 внучиња. Ги поздравувам сите. Голем поздрав, ето уживајте гледајќи ја својата Сава денес тука во брза кујна, која што е во една убава мисија да им каже на муштериките. Ако нешто им се допадне, може да ми побара да им сготвам од овде. Или Митре нека гледа, па нека спреми. Или Митре нека се спрема дома. Супер. Тука додаваме Све и свашта. све и свашта. Баш и Не. тиква. Значи додав од модриот патежан срцевината внатре. Додав тиква, додав од ова чаденото пилешко кое што го имаме. Сега ќе ставиме зачини, ќе го изблендираме и тоа ќе ни биде за полнење на модриот патежан сајн. Супер, и тиквата изблендирана. Па да, ја имаме веќе, зашто да не ја искористиме. Така. Ќе ставаме едно јајце. За сето тоа убаво се поврза. А масло нема потреба да додаваме? Масло. Масло ме праша? Да. Не, во овој случај не. Нема да заврши никаква работа. Не треба да биде баш онака многу. Не сакам да биде многу мазно, сакам да биде да се познае дека има нешто. Еве, ова е идеално. Супер. Фантастично. Супер, ете ми ја смесата, модриот патеџан си омекнува во рерна, а тука рибата си е се уште на скара. Шеф Боби, њоките ги додадем во претходно пропржената. Блитва, крумиче, колбавчиња. Колбавчиња. Сега тука ќе додадам малку крем за готвење. И малку водичка. А оваа тава со оризот воедно и постна, затоа што Воедно и постна, да. немаме внатре мрсно. додатоци нешто на... Ете така, да. А со која причина го додаде сувиот домат? Сувиот домат го Одговара со Сања, рибата? Одговара со црвениот, со нормално медитерански вкус. Добро. Ако не одговара, лупче само ќе додадем уште на крајот. И тоа е тоа. Јас одам рибата да ја чистам сега. Ајде. Господјата видите како само како мати. Ќе биде ова убав предлог Да, за конечно. главно јадење денес. Браво, Марина. Кај вас дома кој е главен во кујна? Јас. Да? Па нормално, кој може да... Не знам да еве кај Сава господинот Митре. Не, мене, јас сум главна. Вашиот сопруг знае никогаш да помогне? Некогаш знае да помогне, порано повеќе помага, што сега некако повеќе мрза. А и вие повеќе си сакате, веројатно. Да, повеќе ми помага во други работи, дисетка, нешто да направи салата, тоа. Иначе... И тоа е помош. Јас го работам, да. Да. Мене кој е поголемо пензера, што не можам јас да некоја што ме помага. И така. Да.
вие што работите, Марина? Јас работам во ОКТА, сега сум веќе пензионерка 2,5 години. И добро ли е вака во пензија сега? Па да ви кажам, јас сум толку многу запатена, така да јас исто како додам на работа. Си имате ангажирано во текот? Да, ангажирано се, внукот си го чувам, со пењето, со до пред 3 години и во... Одлично, господја. Само притиснете на истото. Напред и ќе излезат. Лелелелелелелеле. Тука понатаму. Ова морска риба. Да си го пополни древото, ќе си го пополни. Ке си најде занимација. Така си е. Преубава морска риба, господјата ми донела Сања. Многу сум задоволен. А Буби се прошета и тие валце до Јадранско море, не си се попали уште сега вака, морското уште ти е во глава. Сања, да, малку Јас се плашев да не ни останеш. Едно време го гледам, става слики, му личи да биде таму. Личи на море да биде. Му личи, ама не го давам. Бевте еден мој пријател, близок Дејан Карапеев. Ќе го поздравиме сега сите Дејан Карапеев, сите си го знаат. Да, наш колега и пријател, близок. Многу го поздравуваме. Кај него бев малку до Сплит. Прошетавме, малку бевме Трогир. Убавина, нели? Да, убавина. Па поготово сега кога нема многу гужва, така да го доживееш баш како што треба. Така е, да. Као прав далматинец. Така е, да. Прошетаа на рибен пазар? Бев како не И лудница, нели? Сегде, да. додадеме сега уште бананата. бананата? Ќе додадеме ментата внатре Добро. и ќе направиме една раствор од, како што Замисли останеше. Не замислам. Ќе одеме ќе го Не одиме. бе, се идеме ние често таму, ќе се прошетаме, ќе се вратиме. Не остануваме. Еве, Боби. Повели какао. Мода, овие лукчиња 5 чешниња, ќе ми ги... Важно. И 60, тоа е модер патиџан само. Да не Многу се убаво. чудите. Чекај сега, тука додаде тиква во тестенините. Така, во тестенините додав тиква, да се свари заедно со тестенините и ќе го направиме сосот уште поубав да биде. А блажина нема да пушти тиквата? Па и да пушти блажина без разлика, ние супа јадаш од тиква. Јадам. Така блага е. Ама внатре ставам да зачини. Па нормално и тука у сосот ќе ставам зачини бе сега. Пилинг си правам на лице, остајме сега. Мајко гледаш? ми. Мене фризурата ми се расипува. Ти дека си пеглана, да и од влагата, Особено ако пак ќе во ти се... Направиме ќе да треба. Сејам се Сава е тука, не Не, е да проблем. одма ќе се развитка. Одма ќе се Ја тоа немам гајле, нема што да ми се витка и што да ми се справа околу Ја не знам посава. зашто не измислија брза кој не водителката капа да си има вака. Нит, мислам. Па може да си ставите за нив. Не бе се. Капа, престилка. Да се ја види бе што си љубава ваква веса капа престилка. Остај, тоа е за неубави луѓе. Не е така. Немој така, шефе. Да не убавја. Мора Ние затоа мора си да има носиме. работа за Сава. Јас ако Мора. не... За сите фризерки генерално. Така е. Што вика Марина, зијан сте со нејза. Еднаш неделно и трае фризурата. На две недели, не еднаш неделно. Стварно сте жив зијан. Вас ви требаат некои како мене, муштерики. Не ми требаат Секој некои ден што се мијат секојдневно. без коса што ќе останат кај да е. Да ги сецкам лукот. Да. А зашто ви е толку лукче? Па за рибата? А, повлекли. Тој ќе иде овдека во, затоа има поише масло. Убаво сега ќе се пропржи, ќе ставиме се троа солца. Кромит и модер патли. Не, само модер Само модер патиџан. патиџан? А не, кромит и лук за рибата нема да одговара. добро. Ќе одговара само лукче, макдонос, масло повеќе, малку биверче, сок од лимон ќе ставиме и ќе биде одлично. Нека се испржува, ќе оттрнеме на страна и се тоа заедно ќе го промешаме. Супер. Сава Ова ни е одлично за сето тоа го тестенините. завршила. Фантазија. Уште едно Сава, како за предјадење. За предјавни само јајцата да ми се сварат Сања во самиот Доволно вода идеме тука? доволно Сања, тоа сега гледам. Вака. Оди во редно. Оди во редно. Супер. Тоа си оди во рерна. А како убаво изгледаат њоките. И тие веќе ми се прекрајат. Браво. Тоа ќе го поднамалам малку. Господјата, вистинска домакинка. Си правите дома тирамису? Обавезно, да све си право. Ова е си исто го тирамису. Исто, не ли е така? Скрос исто, само што немаме крем маскарпоне внатре, меѓутоа тоа е разлика. може и без тоа. Додадовме малку цимет, Сања. Какао, Како цимет мирише и малце? млеко. Убаво потопете ги господја. Нека омекна? За да не крцка, да бидат ни помеки. крцка, сакам да имам убав колач. Тука видите у студиото колку имаме луѓе што чекаат да јадат од вашето тирамису.
Да, одлично, супер. А вие вака од Вања Лазарова хорот, кој да ни дојдете, ни запеувате по некоја убава песна? И некако се школа веќе не пее или шеф Боби го спремате за некој следен ваш концерт како специјален гостин? Па може да го земеме некојаш. Зашто не го поканите, шеф Боби? Да, зашто да не? Со задоволство. Со задоволство. Ајде да ве чуеме се една генерална проба како тоа би изгледало на сцената на Македонска опера и балет. Со Боби да запееме. Да. Може, господја, некоја македонска Ке ме песна. придружува тој. Убаво, да, јас. Само да ја знае, да не е некоја како таа вчера на Мира со кучињата и со Ајде, ајде, Боби. Ајде, господи. Ваш избор нека биде. Јас ги знам сите песни. Вие немој да се секирате. Они док се договорат, емисијата ќе помине. Наша фамилиарна песна беше Ајде, чуем. кога правевме Слава порано. Добро. На дедо ми песната уште на времето од Ганџија беше дедо ми на Бит пазар кон Дураџија. И преде на работа во Дучан, на баба ми ја пел Пилето ми пее. И ние Славата секогаш Ајде ја да видиме, започнуваме господја. со таа песна Пилето ми пее рано на Сабајле. Ајде почнеме. Ајде да почнеме. Бобе? Јас знам. Ајде. Пилето ми пее рано на Сабајле, рано на Сабајле, рано презори. Презори, така беше, да. Па ми ја буди младата невеста, младата невеста, коња да спрема. Не знам ја цела песна. Не? Да. Малку знам од рефренот. Само Пилето ми пее. Само до за пилето. Само да знае за пилето, но вие одлично, вака ви носувате убава енергија, супер, можете да размислите и за нешто понатаму следно да ни запеете некој рефрен што шефот ќе го знае. Еве рибата. Одлично испечена, не се залепи. Малку и да се залепи, тоа нема врска. Не ми остана целен. Мадам, сега тој цел сос, убаво врстливата рамномерно на секаде. Да. Ај, убаво е. Вие како љубител на риба, веројатно да ви се допаѓа идеја. Сигурно, секако. Да. Сега јас тиквата Да не биде пошто ми се секојдневно, нели? свари, ја идам со блендирање. А тука додаде нешто дополнително? Само ванилин шеќер Добро? и шеќер. И сега ќе ги ставиме овие колачиња, отвориме ги сега. Тие брзо ќе се растопат, ќе мешаме, ќе доставаме со дека не добиеме многу. Не. Ќе ги ставам на оган да врие. Ќе ги додам, тие брзо ќе се растворат на. Добро. Уф, како убаво изгледа рибата, признаете се. Камерак, признавам. Исполнува ли Митре дома желби за готвење? Да, секако. А внуците? Па и на внуците мора да им се А удоволи. има ли некој што тргне може по негови стапки па да сака да готви малку повеќе? Претежно сега по благото малку се така. Сакаат да си направат колачиња. И така, може би понатака мали се уште. А некој Внуката е 13 години. покажува повеќе интерес може би кон вашата професија? За фризери денеска? Може, ја бива малку внуката така, да. Мадам, овие од околу ги стај да правите се ви слободно мове. Да. Мали се, но како и да е, уште од рана возраст се покажуваат интересите, да. Се покажуваат, така е. Добри се. Треба да се следат децата, кај имаат интерес таму да се наточат, Така, никогаш на сила. Така е. Препржуваме сега од пилешкото со лупче. Со малку кромиче и лупче, да. Кромиче и лупче. Супер. Еве ги Поред како. реков овие ги се растворат, ама Ами вие не сакаат да се растворат, а? Попара ќе се направи, има тоа време. сакам да се направат попара за Рече, да добиам сопругот си гостина. знаела да готвиш, ке ми ја предаде работата и во кујна. Не, вие пратете го денеска, нека не гледа брза кој. Само ова е готово, супер. Ајде да Фантастично, тоа што видиме не дали за сето мијање тоа може ќе се се позади да растопи. иде. Ајде да видиме ние нашиот оперски пејач што направи. Ситно. Што е ова? Нане? Нане малку. И сега може малку цимече или какао ќе става. Уф. А, господја? Вака, но ова ќе си Не, тоа ми остане е така. цимет. Ова е цимет? Какаото еве го овде. Добро. Браво. Одлично Правото изгледа, тирамису супер. треба да биде со какао. Ете така, одлично. Вие почна да Ова ќе си играат. остане, И нели? си остане, да. Прска, пошто се згуснува, како се згуснува, знаеш дека повеќе прска или не на тоа, ја вака го све. Поп, ламбада. До ламбада да Ламбада. го привртам А јас. ова не може да се изблендира? Па може, ама чекам да омекнат уште малку сами. Добро. Еве ги да Што за мене нема подомекнат. работа сега? За вас, господин, па уживате вие. Вие сте ми гостинка денес, ги се Видите уживате. дали е добро под
нов шишан евентуално. Ау! А тази е шишан. Секогаш се тази шишани, дотерани, Таза пастрени. бричан. Ги гледаме на телевизијата. Ета. Е, И сега. долго време работите како фризерка цел живот. Сака умешателно дека не се соедини. Добро, постојано се менуваат и трендови, се имат... Се менуваат сега, Да. ние сме веќе со постарите. Кои што се задржуваат класика. Така. Знаете Повеќето точно со која пластика. муштерика што сака. Така, сака да знаеме. Супер, тоа е убаво. Не е Со проблем. жицава може поволни може. како ќе го раствориме, мислам дека. Може. Готови ли сте вие пиперки? Како мирисано. Толку од песните денеска, значи. Ништо, повеќе ќе треба на концерт да дојдеме. Не, ќе дојде на проба кај нас. Примете го. Мора да му направиме една проба. Зашто да не, шеф Боби е расположен, секогаш Секогаш, сака Тања. добра забава и убава песна. Што правиме сега тука додари? Додав малку бела винца, додав крем за готвење, да направам сос за тестените. Мислев во доматен сос да бидат, но некако тиквата не ми се вклопуваше во таа комбинација. Затоа вака ќе бидат уште подобри. А ова тавче? Тоа тавче ќе ми биде сос за еден жолт сос, сакам да направам со куркума ако ми најдеш, да го ставам за подлога за мудриот патлиџан сај. Добро. Да не е гол на чинијата. Да. А времето истекува, нашите две асистентки веќе треба да ги напуштат шефовите. Марина и Сава 2 минути до крај за да се постави трпезата. Вино, прибор, салфетки и се што е подготвено. Ајде. Приборот и салфетките, виното Сава ќе го ставите и се што веќе подготвивте со шеф Никола во тимот на доматите, а Марина во тимот на пиперките. Привршуваат шефовите, ете како се добиваат плюс идеи за да бидат богати јадењата, значи правиме еден сос за модриот патлиџан од крем за готвење и куркума. Одлично подготвена чинијата за сервирање кај шеф Боби. Што ќе сервираш во таа чинија, шеф Боби? Имам време и решив да ја сервирам порцијата. Вие чекате таму на позиција од таа страна, Марина, и пренесете ги чиниите што се веќе сервирани. Да. А шеф Боби ќе го оставиме така убаво се да сервира. Се користи максимално времето, се даваат многу убави идеи, затоа не треба ниту еден ден да се пропушти брза којна. Одлично. Погледнуваат кон часовникот шефовите за да знаат точно колку време Може да имаат стои, се да да. се искористи. Ајде. Се подготвува чинијата, така убаво изгледа се. Сава и Марина чекаат на позиција, се да биде готово и да им се приклучат шефовите со последното кое што го имаат за денес во својата кујна. Модриот патлиџан во тимот на доматите и еве го шеф Боби со рибата заминува кон трпезата, што значи дека тимот на пиперките завршуваат 10, 9, 8, 7, завршува и шеф Никола во тимот на доматите. Комплетно имаме се, реализација одлична. За 20 минути неколку вкусни јадења. Време е за една кратка пауза. Ве чекаме потоа покрај трпезата. И, драги мои, да, ние сме покрај трпезата за да пробаме од се она што денес во 20 минути се подготви и да го прогласиме по успешниот тим за денешната наша брза кујна. Одлични домакинки, перфектни асистентки за шеф Бобан и за шеф Никола. Сава, уживавте ли? Супер, пак би дошла. Да не го изгубите статусот дома, па да ве стават шефица, тие да бидат после асистенти. Па не е проблем, и онака уште малку па за пензија. Ќе ви треба повеќе за анимација, да. Значи уживавте. Ужива. Муштериките сега ќе го чекаат одговорот. Ке чекаат. Да. А нашата Марина знаеше дека 20 минути се доволни, но дали уживавте денес? Да, и многу брзо ми поминува постојано времето кога ќе дојдам овдека. Како за 5 минути се да се сготвува. Така е, да. Се е брзо, се е многу вкусно. Ќе дадеме предност на многу вредни, двајцата си ја знаат работата и така. Да, ви благодариме многу. Сава ќе проба прва од предјадењата во тимот на доматите, бидејќи ни е гостинка прв пат тука. Така е, за прв пат, ајде. Ќе пробаме денеска две предјадења, тие што ги направивме, модриот патлиџан,
кој што го издлабивме најпрво, потоа срцевината од мудриот патиџан ставивме во блендер, додававме од пилешката салама која што имавме, малку младо кромиче, лукче додававме внатре, едно јајце и мешавина од зачини. Така таа смеса ја ставивме во самиот мудар патиџан и ја пикнавме во реран да не се пече. Добивме една убава порција, ја сервиравме со малку еден убав крема сос од оздола од неутрална павлака, куркума и јеленка зачин. Убаво омекна и мудриот патиџан, убава е смесата, немаме внатре кашкавал да ни се растопува. Ето имаме една убава смеса, заедно со сошчево би било уште поубаво. И тиква имаме внатре. Да, бе, Сања, бе, подсети ме, бе, Сања, ја више стар човек сум, заборал. И тиква имаме, да, и тиква имаме. Вкусно, мислам дека е вкусно. Таа комбинацијата на мирници внатре, да, не може да сгрешим. Потоа идеме на второто предјадење, тестенини едни убави од перфето, ги ставивме да не се варат и пред крајот да бидат готови тестените да додавме внатре рендана тиква. На страна во една тава исецкавме младо кромиче, лукче и пилешката салама. Се до тоа го пропрживме, додававме малку беловино, крем за готвење, мешавина од зачини. Тестенините со дел од тиквата ги извадивме, ги ставивме во целиот тој сос, кратко прокрчка и добивме еден преубав резултат. Убава сочна тестенина. Еве, како изгледа. Падна сосот малку одноздолу. Прекрасно е, па нормално. Да, ета и тиквата, сега што кажав, не сакам доматен сос да ставам, за да ја гледам тиквата. Ета, аз го добив тоа. Така. Мадам, повелете, уживајте. Благодарам. И тука имаме тиквата, како се вклупува во тестенините. Многу убаво. Стварно прекрасно. На здраве нека е. Благодарам. Тоа е. Јас обожавам тестенини. Сопругот си е повеќе по месо. И ето денеска имате една нова идеја за тестенини. Убава супер. идеја и за нашата Сава, но и за гледачите пред ТВ екраните. А сега одиме на уште предјадење, овој пат во тимот на пиперките кај шеф Бобан и кај Марина. Ајде, Да, шеф денеска Боби. за предјадење направивме едно тавиче, така колбавчињата кои што ги имавме ги сецкавме на тркалца, ги ставивме во една тава со путер да ни се пропржат. Потоа додадовме блитва ситно сецкана внатре, додадовме доматен сос, 2 чешниња лук ситно сецкани, оставивме со малку водичко вода да издистаат, да се обари малку блитвата и колбавчињата и потоа додадовме одозгора 2 јајца, додадовме дробено сиденце, малку макдонос и сето тоа отиде во рена кратко да ни се запече, за да имаме еден одличен појадок. Видите каква е жолчката тука. Не треба да се проба доволно, само да се види колку убаво изгледа. Да, И преубаво колку убаво изгледа. мирисаше додека сето ова се готвеше. Така е, господјо, се сложувам со вас. Повелете, еден прекрасен вкус со блитва, доматен сос, Многу јајце, појадок. сиренце, еден одличен појадок. Многу убаво. Многу убаво, преубаво. Ви се допаѓа, господјо? Преубаво. Се чувствува лукчето Да, малку да, натре, да. не премногу. Преубаво. Се е таман. Уште едно предјадење, тоа се њоките кои што ги имавме на самиот почеток. Најпрви ситно сецкано перце од младо крумиче пропрживме со колбавчиња на кругови, потоа додадовме внатре ситно сецкана блитва, додадовме њоките ги додадовме, црвен пипер една лажица, додадовме малку доматен сос, крем за готвење и вода. Сето тоа оставивме заедно да се обарат њоките внатре во самиот сос. Ги попримија сите зачини, на крајот малку макдонос сервиравме одозгора и имаме одлични њоки. Еве вака, видите колку се Внукот сочни. мој, средниот, 18 години што направи, он знае сам да си готви, многу ги Браво. сака њоките. Ето. Така да еве, баба види како прави чко Боби и ти да си направиш. Господја, се надевам ќе ви се допадне овој вкус. Повелете. Да, да. Па ќе пренесете и дома? И уживате. А видовте и како ги подготви шефот? Да. Многу Не убаво. знам за зачин Еленка додадов Точно натре. е све. Дали сум го И на погодил сол, вкусот? на зачини, и вкусот, Треба се и многу кубавчињата, убаво и кремасти се, значи све е супер. На здравје нека ви е, господја, благодарам Фала, многу. Тоа беа нашите предјадења за денеска. Со предјадењата завршивме и во двата тима. Сега одиме кон главните јадења, а и кај пиперките и кај доматите имаме риба, но на различен начин подготвена. Најпрвин шеф Никола и нивната пастрамка. Така ја прашав дамата како ја конзумира дома рибата, ми каже една неизина рецепта, па решив да направам нешто налик на нивната рецепта од дома. Пастрмката, ја отворивме убаво од кај грбот,
Ја изчистивме, ја ставивме веднаш на скара, замастена со малку сол, да не се пече. На страна во едно тавче ситно сецкан мудар патиџар, во малце поголема маснотија го пропрживме, додававме малку сол внатре, ставивме бибер, оригано и буковец. Потоа додававме едно 4 чешниња лук, имаше така? Така е. Макдонос и сок од лимон. Направивме една убава смеса и доека беше топла рибата, ја поливме од згора за да упие од целиот тој сос. Добивме еден убав резултат на риба. Сега вака да видам, сакам да трнам од ова малку, да тука ни е коската, да ќе ја пресечеме, да изведам коската, се види тоа како го отпечено. Опа. Погледнете каква е риба. Супер. Погледнете, фантастично. Видите, пап, трап, се двои. Како ми се допаѓа, не е пресушена, леле. Става малце од сосчето и гарнирчето, кое што го имаме. Господи, уживајте. Нема коски големи, некоја мала, ама не проаѓате, не се проблем. Не. Вие жвакајте си внимателно. За секој случај. Дај ме водичка. Има и големи. Леле, Шеф Никола, закажи си преглед ночно. Супер. Господи, опростете ми, не беше намерно. Нема проблем. Ке дојдеш на шишање ти, ки летне раката на Сава. Извини, шефе, не беше намерно. Ќе кивнам ненамерно. Да. Судбина. Многу убаво, преубаво, стварно. Благодарам. Ви благодарам многу. Сега имаме морска риба, подготвена во тава со ориз, на еден навистина несекојдневен, но убав начин и интересен предлог за сите љубители на риба. Шеф Боби. Така е, да, имавме преубава свежа морска риба, решивме да ја подготвиме во тава печена со ориз. Најпрвин младо кромиче ситно сецкано го пропрживме во една тава со масло за јадење кристал, потоа додававме малку масло од домати и суви домати внатре. Оставивме седото убаво да се пропржи, една лажица црвен пипер додадовме внатре оризот, убаво го пропрживме и оризот за да не остане цело зрното и на крајот додадовме топла вода. Оставивме седото убаво да се дистава, меѓувреме изчистивме морската риба, убаво ја исековме на кременадли, ја ставивме од озгора врз оризот, дозачинивме со зачинеленка малку бибер, додадовме малку сол и седото отиде во рена да ни се пече. На крајот имаме одличен резултат, декориравме со малку лимон. Ми се допаѓа многу како изгледа. Да, одлично изгледа чинијата сервирана со главното јадење. Имавме време и решивме да ја сервираме во чинија, во порција. Вака. Ке сега малку од рибчето. Во една лажица се додавам малку од оривчето, сув домат, риба. Господи, се надевам дека немаме тука коски. Немателно, само при дегустација. Одлично. Ви се допаѓа вкусот? Да. Супер е све. Дали би го подготвили и вие дома? Да, па јас ова ќе го имам правено одамна. Така. Менувам повеќе, ја печам, пржана избегнувам. Повеќе ја сакам вака печена, дали со оривче, дали со компирче. Така да рибата секако ја сакам како и да се направи. Убаво е да имаме, да. Господиот, тоа беше нашто главно јадење за денеска. Убави предлози за риба која што е секако добре дојдена на вашата трпеза еднаш до 2 пати неделно, но ајде, без десерт да ве видам дали можете. Нема шанси. И тоа е еден вака убав пудинг од тиква. Така е, решив денеска нешто различно да направам, зашто да не ајде да пробаме пудинг од тиква. Што направивме најпрво тиквата ја изрендавме, ја ставивме да се вари во вода, шеќер внатре, ванилин шеќер и малку рум имаше. Од кога убаво се свари тиквата омекна, ја изблендирав и во целата таа смеса ги додававме чајните колачиња кои што ги имавме. Убаво се свари и тие омекна, ги измешавме и добивме една убава густа смеса каде што ја сервиравме во чинија, малку чоколадни трошки од озгора и добивме еден одличен резултат. Супер. И ова, кога ќе стои дека ќе се стега се повеќе и повеќе. Да, нормално. Да морам да пробам ја од ова. Не спам благо ми забране, ама морам да пробам. Пробај. За да знаеме што сме направили. Штета да не пробаш. Многу убаво. Ова, го ставаш во една фолија, го виткаш као ролат малку фрижидер. За 2 сати се стега, си го сечеш на парчиња како сакаш. И немаш мерка колку јадеш. Но немаш. Немаш мерка. Тоа е најлошото. Мерката ако изгубите, отиде работата. И после десерт. Ете така. Ајде да видиме сега ќе имаат ли мерка во тимот на пиперките за нивното тирамису.
Боби ја изгубил мерката многу поодамна, меѓутоа ќе видиме како ќе биде понатака. Господјата е вистинска домакинка, направи еден прекрасен колач, една преубава торта од тирамису. Секоја чест, господјо, ви благодарам многу. Имавме од донесените намирници пишкоти и банани. Најпрви бананите господјата ги испасира во една чинија, потоа измативме сладка павлака, ги додадовме внатре бананите, додадовме малку концентрат од рум, мента ситно сецкана и направивме еден убав густ крем. Потоа господјата ги извалка пишкотите во направениот раствор од млеко, какао и цимет. Ги наредивме во еден калап, подозгора го додадовме кремот, на крајот завршивме исто така со пишкоти и крем, декориравме, имаме одличен десерт. Морам да признам, господјо, прекрасно изгледа. Не знам, имаат убаво мекнато пишкотите, можеме дури веднаш и да си го сервираме. Да. Па малце повеќе ги држат во млекото за да не биде тврди. Така? И сега речеме Да видат ако гледачите како изгледа внатрешноста. Одлично. Фантастично. Одлично. Ова да речеме ако се јаде другиот ден, може да се направат и да не се потопуваат толку во млеко. Само тоа ќе се упијат самиот фил, но ние сега брзаме и затоа подолго време малце се треба да стоат у млеко. И Боби ќе проба? Па, мислев Сања, ама ајде Боби тоа. Нема проблем, ја немам проблем, ама еве не давате. 10, 20 оценка, многу убава. Каква оценка? 120. Над 120. Многу убава. Многу вкусно. Како се чувствува кремот на бананата, се чувствува многу. Бананата, cimetот и на ментата помешано. Супер. Ете како вкусно се тоа изгледа кога си пробуваат шефовите и асистентите во брза којна. А јас си стојам на страна и сега ќе ги вклучам и колегите зад камерите заедно со мене секако, затоа што само ние не пробуваме, а гледаме. Тие ќе треба па да донесат и одлука кој е поуспешен. Дали тимот на пиперките, шеф Бобан и неговата асистентка Марина? Или пак поуспешни се тимот на доматите, шеф Никола и Сава? И дојдовме до моментот, секако пред да се одјавиме, да го соопштиме тимот кој што денес заминува како поуспешен, а колегите зад камерите донеса одлука и велат. Во Меркур со вредносен ваучер од 3000 денари заминува асистентката од тимот на доматите, шеф Никола и Сава. Ете, честитки Сава за вашето учество, да сте ми жива и здрава. Мадам, честитки, драго ми е што победивте. Мило ми беше така што ме запознав, што се дружевме. Фантастично. Супер. Освен Меркур, ќе ви даваме подароци од нашите пријатели. Манастирски локум, направен по традиционален рецепт од беро, има различни вкусови. Така е, пробајте ги. Кристал масото за јадење, Еленка Зачинот, уште многу други производи. Ние секој ден ги користиме во кујната. Благодарам. Тука е перфето. Одлични тестени на вистина денеска ги имавме, имаше Орис Боби, одлични производи од перфето. Повелете го. Благодарам. И фала ви што бевте мој асистент. Нема проблем. Пак ќе дојдеме. Фала, ти благодарам што ме покани. Благодарам за Да се доматите. дружиме. А ви благодарам што дојдовте да се дружиме повторно, Марина и Иван. Еве честитки и еден подарок за вас. Благодарам. Продолжите и понатаму да ширите убава енергија. Така, господи, како што ја пречекавме, така ќе ви испратиме со сладко, манастирски лукум. Направим по традиционален рецепт од берово, кристал, добро познатото масло за јадење и зачинот Еленка. Поверете, господјо. Благодарам. Перфето, одличните стенини, број 1 на пазарот, поверете, господјо. Благодарам. Благодарам што бевте мој. Благодарам што убаво си поминавме, што сета убава енергија се пренесе во студиово и се надевам повторно ќе се видиме. Така е Да, сега. а и на гледачите пред ТВ екраните мораме да им се заблагодариме затоа што се убедливо најдобрата публика. Бидете ми добро расположени, гответе вкусна храна и не заборавајте да го додаете зачинот љубов. Тогаш се ќе биде одлично. Пријатно и довидување.